Одрони по патиштата во истокот, најкритично меѓу село Истибање и Македонска Каменица. Со врнежите од дожд одрони има и кон Делчево, од Берово кон Струмица, како и Валандовско брдо. Екипите на Македонија пат се на терен и работат на расчистување на истите. Но апелот до возачите стои, да возат внимателно и со прилагодена брзина, бидејќи одрони паѓаат непредвидено. Сега имаме проширено малце, добар ден прво. Имаме и од Берово до Струмица имаме повеќе одрони, имаме и од Струмица до Валандово, поточно Валандовско брдо повеќе одрони. Критичните места, најкритично меѓу Истибање и Брана Калиманци или Македонска Каменица останува, до Делчево исто така. Моментално имаме две машини и повеќе возила што се на терен. Интензивно се чисти, меѓутоа одроните паѓаат неконтролирано веќе. И до сега беа неконтролирано, сега уште повеќе поради големите врнежи од дожд, што траат непрекинато повеќе од 24 часа. Така да, внимателно возење на сите возачи, затоа што може да им се случи и во возењето да им падне некој камен пред нив. За сега ситуацијата се држи под контрола, но од Македонија пат повикуваат на трпение од страна на граѓаните, пред се возачите. Додаваат дека снег моментално има само на Пониква и на Голак. Немаме големи одрони сега, за сега немаме. Тоа што паѓа се чисти моментално, меѓутоа не можеме секаде да постигнеме, значи може од времето на паѓањето до интервенцијата да помине негде и пола час, негде 45 минути, меѓутоа редовно се чистат, така да се случува и после нашата интервенција, само што ќе тргнеме, се појават пак одрони. Снег имаме веќе само по високите места, немаме, и тоа Пониква и Голак, немаме на друго место. Така. Три, четири екипи моментално се на терен да чистат одрони. И се чисти интензивно. Во меѓувреме, од АД Водостопанство Брегалница Кочани уверуваат дека нема опасност од излевање на реките и покрај врнежите од дожд.